Битолската печатница „Киро Дандаро“ го заврши печатењето на избирачкиот материјал за престојните локални избори и утринава, под силно полициско обезбедување, започна неговата дистрибуција. 4,5 милиони ливчиња, како и друг доверлив избирачки материјал, во текот на денов ќе бидат дистрибуирани до 80-те општински изборни комисии и градот Скопје. Според директорот на печатницата Драги Милошевски, избирачкиот материјал е со висок квалитет, односно со дури 20 заштити, така што неговото фалсификување или префрлањето на ливчиња од едно на друго избирачко место практично ќе биде невозможно. За релативно краток период од неполни 20 дена завршивме огромна работа, односно отпечативме околу 4,5 милиони ливчиња и огромен материјал кој ги прати овие избирачки, да речеме, ливчиња, во смисол на записници, Брајлова азбука, сѐ што е потребно за спроведување на изборите. Значи, сите ливчиња се обележани од, значи, секое ливче си има свое избирачко место. Мислам дека отпечативме околу 40 тона хартија за ливчиња и плус околу 20 тона материјал, хартија за записници, за тие други работи останали. 180 различни ливчиња. Во овие 100, што ги спомнав, 180, имаме двојазични, тројазични имаме, значи, на сите јазици. Според претседателот на Државната изборна комисија, Александар Даштевски, избирачкиот материјал кој рано утринава беше подигнат од печатницата до сите општински изборни комисии ќе биде доставен денеска, а додека утре ќе се дистрибуираат уредите за биометриска идентификација. Поделени сме во осум групи и материјалот е подготвен, се товари во камионите, тука се комбињата и камионите на пошта и возилата на МВР кои ги следат материјалите, бидејќи се работи за доверлив материјал, гласачки ливчиња и изводи од списоците, гласачките списоци. Така што све е подготвено, денеска ќе се дистрибуира, веќе некои рути се направени од сабајле, од 5 сат, сега ќе се направат и другите. И тоа ќе биде предавање на доверлив материјал, ќе ни остане утре уште да ги предадеме овие уреди за биометриска идентификација на гласачите. На овие локални избори, на кои има рекорден број на кандидати и за градоначалници, дури 301, но и на советнички листи, чиј број изнесува 567, право на глас имаат 1,8 милиони граѓани. Годинава новина е и софтверот за читање на отпечатоци од прстите на гласачите.